фалц гардероба по цени за оригинал. Лажни брендови продавале струмичките бутици и дуќани. Спортска опрема и гардероба, часовници се дел од запленетата стока што инспекторите ги собрале од трговците. Претресени се 9 правни субјекти, во кои што во сите е најдено повреда на интелектуална собственост во делот на повреда на индустријската собственост и согласно законот кој што е во снага во Република Македонија, инспекторите се поднесени соодветни кривични прекршувачни пријави. Одземна е негде околу 5000 предмети кои се од разни трговски познати светски брендови, како што се Армани, Найк, Пума, од сатови Rolex, исто така Adidas, Polo и други познати брендови. Косто вели дека инспекциите ќе бидат почесто на терен по завршувањето на одморите. Сето ова ќе значи една силна порака до сите правни субјекти и физички лица кои се занимаваат со оваквата дејност, дека нашите служби, институциите кои што се во ова координативно тело, Царината, Министерството за внатрешни работи, Државен пазарен инспекторат, Управа за јавни приходи, Министерството за културна, посветени силно се кон сузбивање на пиратеријата и во таа насока ќе продолжиме и понатака со нашите координирани акции, се со цел значи да спречеме сите овие девијации кои што се во овој момент на пазарот во Република Македонија. Вредноста на запленетата стока се проценува на над 10.000 евра.